Македонија е позната по богатството на геотермални и термоминерални води, кои што биле користени уште од римско време, а веројатно и пред тоа. На 25 км од Скопје, на 4 км од Скопскиот аеродром и на само 2 км од автопатот Скопје кон Република Грција, се наоѓа вистинско богатство од термоминерални води. Добар ви ден и добре дојдовте во Агробалкан. Денеска ќе ве запознаеме со бањата Света Недела, оддалечена на околу 2 км од Катланово, лоцирана на левиот брег од реката Пчиња. Некаде на околу 230 метри надморска височина, во убав зелен амбиент, шумовит, каде што се допираат од југ медитеранската клима, а од север умерено континенталната. Значи, денеска ве водиме во бањата Света Недела. Следете. Посрдечното добре дојде од домаќините, тетка Вера, која што често доаѓала да му помага на персоналот, изрази желба да ни поприкаже нешто за бања. Тетка Вера. Повелете. Добар ден. Добар ден. Добро ве најдовме прво. И верувам дека секоја мајка, па и вие, кога ги расне своите деца, посакува да успеат во животот. Пред се да се здрави живи, нели? И да постигнат, да се образуваат и да постигнат некаков успех. Верувам дека сега се чувствувате горда на она што вашите деца го прават тука. Тоа е точно, затоа што секоја мајка на своето дете му посакува се најубаво, прво здравје, па успех, среќа во животот. Тоа го сака секоја мајка, а јас најмногу го посакувам затоа што он стварно се труди, работи и го постигна ова што го замислуваше многу години. Овој хотел кога го земавме ние пред 2,5 години, тоа е 2021, јануар беше. Беше права рушевина. Зградава е стара неполни 200 години, од 1834-7, така. Неполни 200 години, но беше доста искористувана. Тука идеа пензионери, зграда на пензионери, така, на Македонија, да, дом, така. Како пензионерски дом се водеше. И мислам дека сите го знаат пензионерскиот дом Катлано. Катлано. Кога дојдовме да видиме како изгледа, беше права рушевина, право да ви кажам. Прво што направивме? Реновирање од изолација, ПВЦ, прозори, врати, паркет, провод го сменивме и во собите ставивме тоалет, затоа што немаше тогаш тоалет. Добра, верувам дека со задоволство овде доаѓате сега. Да. Каква улога ви даваат сега овде? Овдека имам доста рекреација, доста така друштво. Инако сум сама. Колку да е, прво избегав од тоа скопските вручини, кои разликата меѓу Скопје и овде е на од 5 до 7 степени, а може и повеќе ако дувне ветре. Треба да ви се завидува, да. На тоа сигурно. Асфалтот што го имам во Скопје пред зградата пред мене, се осеќа таму, а овде кај зеленило, природа, убавина. И што е најважно, секој може да ужива на оваа зеленила, на овој изглед, на оваа убавина. Ви даваат задачи овде, помагате? Па не помагам, колку можам, како можам, али сепак тука сум да уживам, да гледам и се осеќам многу среќна. Им раскажувате на пријателки вака? Па по телефон секогаш ме прашаат како си, не остави, не заборави, а јас се осеќам стварно овдека релаксирано и многу гол. Какви се коментарите на гостите? Веројатно следите ситуација што се. Па мислам дека сите што биле досега се задоволни. Прво се задоволни од убавината. Второ, самиот хотел е доста нов, чист, уреден, од храната, од природата. Има кај да иде да се прошета. Денот му е исполнет.
има друштво, редко некој да дојде сам, така се доваѓа со друштва. Има повеќе забава и така. Па гледам овде широк простор, има и внатре и надвор, организирате и некакви веселби манифестации. Синоќе, например, малку забава имавме така по повод денешниот ден, па затоа да, и затоа е името на хотелов е наречен Бања Света Недела, бидејќи точно на 20-ти го земавме, мислам, почнавме да работиме. И со среќа. И со, да, благодарам, и на сите да имаме среќа, тоа е најважно. И овде е многу убаво за да дојде секој, а и о секој джеп. Тоа е најважно, бидејќи цената не е голема, према другите хотели кои што прашаме, а услугата и убавината, мислам дека се многу поубави. Добро, еве, каква е реакцијата на гостите од користењето на термоминералната вода? Забележуваат подобрување некое? Е, тоа баш сакав јас да кажам, може повеќе физиотерапеутот да каже, но сепак, кој год дошол искривен, се вратил прав, да ви кажам. Бидејќи живеевме ние во Куманово и моја комшика, пријателка, дојде со искривена кичма за 11-12 од ден, она си отиде скроз исправена пред задоволна. Ете, ја поздравуваме, веруваме да, дека знае кој е, нада се вика, верувам. После она раскажа таму на комши, па ни дојде и други комши, тај со болен колк, и таа исто си отиде исправена, добра е физиотерапеутот овдека и се сите задоволни. Кавера, кои се планувае за војдина? Верувам дека имате со сигурно. Многу имаме планови. Да, и сакаме колку можеме да биде се поисполнет, прво и прво, со гости, особено пациенти. И сакам на сите да им пожелам она кои ќе дојдат да се осетјат како дома. Да бидат пријатно пречекани, да бидат со се ислужени, да се осетјат слободни. Тоа мислам дека секој го побарува, така и јас. И верувам дека он е нешто, мислам, е направен, али сепак со денови, со време натаму, уште ќе се средува, уште ќе се прави, ќе се доправува. Еве ограда, например, околу сакаме да ставиме, уште повеќе цвеке. Нешто ново, да, базен нешто, некаков? Нешто, ја барам надворешен базен со ладна вода. Арно, ќе видиме прво дали ќе ни одобри. И тоа е едно прашање. А, тука општината? Општината треба така да ни одобрат. Тоа... Вие сте под општина Петровец? Под Петровец сме. И ја сакам таков еден поголем, кој рекреативен тој да биде, а вој сварно е бански. Значи, во оваа вода не би требало толку многу да има пливање. Оти она е лековита, стварно не е многу жешка. Так, и може да се остане... Десетина минути од прилик да препорачуваат, не ни толку? По сад време има што седат, не ќе да излезат, што ми убаво. Значи, има луѓе што седат по сад време, толку им ми убаво, тоа е нешто невозможно. Редко некој да излезе со 20 минути. Секогаш е 20, мислам, од 40, 50 и до сад седат. Па дури ќе излезат, ќе се напијат нешто, па пак ќе плезат, им е пријатно, им е убаво. Водата е многу пријатна. 35 степени, некогаш 36, така, тоа докторката повеќе води... Скоро идеална температура. Да, води она повеќе за това евиденција. А јас, кога год да плезам, ми е преприятно и се осеќам многу опуштена кој ќе излезеш од водата. Така да, многу пријатно е. Им препорачувате на... Јас на сите им препорачувам. Кој год има слободно време да дојде да види, да се прошета, да се избање еднаш, после стално ќе доаѓа. Бидејќи убавините не се заборавени. Многу е убаво. Ето, ова нека биде и една порака. Порака за сите кои не гледаат, да дојдат да видат ваква убавина, редко има, затоа што се е направено ново и убаво и ги посакуваме сите да дојдат. Тетка Вера, уште која ќе видат дека изгледате свежо, со младешки лик, верувам дека тоа ќе биде дополнителен мотив. Да, имам доста години, али се осеќам доста, мислам, здрава вака и свежа за овдек. Посакувам да ве служи здраве. Благодарам исто и секој да го служи и се најубавен за секој. Амин. Откако тетка Вера не запозна со активностите и плановите во бањата, се упативме кон рецепцијата каде што не пречека Кате, која што не запозна со сместувачкиот капацитет на хотелот. Гостиве, која доаѓаат тука,
претежно се ова домашни гости или имате и некои странци, бидејќи автопатов е на 2 километри? Така, така. Имаме и од страна, имаме гости и од странство, ни доваѓа, да, преку Booking. До сега имаме многу посетители, значи патници, туристи и гости од тука и од странство и од сега. И добро, што услуги нудите? Па ние ми нудиме услуги од се. Значи најпрво од чистиот воздух, убавата природа. Добро. Од чистата зеленило, значи минералната вода која поседува бањата, лековита пред се, богата со железо, магнезиум, која е многу лековита, релаксирачкиот капацитет на хотелот, пристапноста на персоналот и љубезноста кон гостите, да ги причекаме, да ги угостиме. Нормално со домашна храна, приготвена во нашиот ресторан. Тоа е многу битно. Да, која се готви лично тука. Си имаме свој готвач, која готви на храна. Мајстор, така? Така, мајсторот. Располагаме... Поздравуваме мајсторот. Поздрав голем до мајсторот Крсте. Располагаме со многу врсти на јадења. Од тестенини, домашни пити и се остало макала, пинџурин или познатото гравче, кој е многу разпознато. Инаку да не заборавам, странците многу го бараат. Туѓе да стигнат туристите и... А инаку ме интересира, еве го спомнавме капацитетот. Што така од соби имате овде? Бањата Света Недела располага со 30 соби, односно 60 легла. Си доаѓаат луѓе вака и на рекреација да ведзирна тука, да, да, да седнат дос... да помала закуска и после да си прошетаат? Да, доаѓаат доста, доста имаме посетители. Дечиња, фамилиарни, од најмала до најголема возраст. Собата чини од, мислам, од лице, 1487 денари. Во тоа спаѓат, значи има си три обрака, доручек, ручек и вечера. Тука исто, во тој пакет спаѓа базен и електротерапија. Инаку, ако сака нели, пациентот или, да кажам, гостинот, пошто и го имаме, располагаме хотел со гости, тука може и да си, едноставно да си дојдат и да си седат на викенд, да се релаксираат, не може да се пациенти. Так. Тоа плюс се доплаќа. Значи, ама добро, за 1500 денари, значи добиваат спиење, јадење, три оброка, и чиста и природа, да, и базент. И значи базентот базент може да го користат, аха, од 2 до 3 пати има. Па добро, тоа е релативно ефтино. Значи по ово не може никаде да најдат. Па така, некако и мене ми се чини. Кои биле повторно сака да дојдат и имаме доста поварувачки и сега имаме многу најави за странци и сега сме, значи, спланирани, имаме резервирано соби за нив и ги очекуваме да дојдат. Добро, Кате, сега ние можеме да отидеме, собиве ги спомнавме. Така, така. Сега и да дзирнеме како изгледаат собите. Може, нема проблем, ајде одиме. Да. Земете вие некој клуч од тамо да видиме сега собиве како изгледаат. Опа, овде ви е се реновирано? Ова е се реновирано, се е ново, значи од врати, од плочки, од прозори, се е ново. А, браво. Значи, се е убаво. Одлично изгледа, одлично изгледа. Одлично. Тишина, мир. Еве, сега ќе ги видите собите. Ајде, да внатрешниот дел на собите. Еве го внатрешниот дел на собите, значи, еве ги двокретните соби. А, па супер, за двајца. Да, ова се двете легла. Овде ми поседуваа тераса, што може да си го гледат погледот на природа, прекрасната природа. Одлично. Купатило има. Да, си има. Значи, па доволна тераса за масичка, тука може доволна да си седи. Да си ужива, да си се релаксира. Персоналот се труди, не секогаш да бидат задоволни. И пациентите, и гостите, и љубезно примани, и удоволени терапијата, и се да ми и тоа е многу битно. Така е. Значи, за да пак ни дојдат, кој бил пак значи, да дојде да не раскажува. Ако се чувствувате дека сте добре дојде некаде, така, значи така, тоа е добро. Така е. И многу битно. Така е. Добро. Откако ги дзирнавме убаво уредените соби, слеговме надолу кон базенот со топла вода. Попатно го сретнавме Чичко Драги, кој што ни предложи прво да не одведе до изворот, кој што е во непосредна близина. Која температура е овде од прилика, знаете? Ово е околу 30 степени, 27 до 30 степени, тука не е. Да. Да. Иначе од тамо изворот е од тамо, со цевки доаѓа, овде имаме една потисна пумпа, која што таа пумпа иде до хидрофорот, кој хидрофорот се пуни базенот,
се пуни цела зграда, која што е таа лековита вода, која што има калциум, има железо, магнезиум и така натаму. И од тука водата со цевки се спроведува до базенот. Која е вашата улога овде, ме интересира, во хотелот Света Недела? Мојата улога во приватната здравствена установа Света Недела е физиотерапевскиот дел. Јас го водам физиотерапевскиот дел, значи дипломиран физиотерапевт сум и специјалист по рехабилитација и рејки практичар, исто така, но овде во бањата го водам физиотерапевскиот дел. Е сега, еден од важните моменти е и водата во лекувањето на болните. Кои својства ги има оваа вода? Вака, значи оваа вода спаѓа во високоминерални води, значи спаѓа во магнезиуми, во магнезиумови, калиумови, калциумови води со помалку количина на натриум, помала количина има на калциум, помала количина на фосфор, сулфур и спаѓа во изотермални води, што значи дека извира од 27 степени па до хипотермални води, што значи дека температурата во зависност од изворот и се менува и достигнува до температура од 38 степени. Па температура овака што ја спомнувате од 27-8 до 38, некако ми доаѓа како идеална некоја температура. Да, идеална температура во зависност ја догреваме или ја доладуваме, ако е по потреба, значи водата, во зависност од како извира од самиот геотермален извор. Добро, ме интересира сега пациенти кои ќе дојдат тука, која е процедурата, колку време смеат да се задржат тука, па после престојот во базенот, која е следна постапка? Значи, пациентите тука првенствено доаѓаат за рехабилитација, за ревитализација на организмите, значи не мора да бидат болни пациенти, може да дојдат так и здрави пациенти, да си го обноват, да си го ревитализираат здравието. И процедурата е дека прво се влегува во минералната вода, значи во базените, во базенот. Се прави процедура од околу 30 на минути. Така. И потоа се прават физикални процедури, кои што подоцна ќе ги објасниме во мојот физикален кабинет. А, така, горе ќе отидеме, да, тоа ќе да, видиме да, целата да, процедура. Ево, овде гледаме едно детенце. Која е ова дете? Како се викаш ти? Јаков. Јаков, да ти кажам, во моментов ти завидувам. Во водава си уживаш. Продолжи си сега да си уживаш. Одличен си. И сега препорачливо е колку време овде да се задржуваат? Во оваа вода е препорачливо да се задржуваат околу 30 минути. То тоа е што можат да си прават некои кинези вежби, балнео вежби, вежби во зависност од нивната диагноза. Може да се користи, овој базен е првенствено за релаксативно користење, значи за релаксација. Не е наменет за пливање, не е наменет за скокање, туку како и во сите бајски ликувалишта, тој базен е наменет за една релаксација и, пак ќе речам, ревитализација на целиот организам. Ќе спомнам дека во склоп на сите тие физиотерапевски процедури, во склоп на водата, имаме и едни поспецифични масажи, имаме вендузи терапии, имаме лимфни дренажи и така да ве поканувам во студиото за физикална терапија. Е, сега ние ќе дојдеме во студиото горе, сега вас ќе ве ослободиме, а пред да дојдеме со ова детенце овде кај што ужива во водава, баш да, сакам да го прашам. Да, го прашаме. Така, да видиме нешто. Е, Јаков, да ти кажам искрено, ти завидувам. Уживање во водава е перфектно, така? Перфектно. Почел перфектно. Да? Многу. Гледам веќе долго време си уживаш. Секој ден вака? Ами, секој ден. Нормално, секој ден. Кога е убаво? Кога е убаво? Колку години имаш, Јаков? Имам 11 години. Ви ми раскажуваш на другарчињава за ова што ти се случува тука? Секош му раскажувам и му викам да дојдам некогаш. Да видиш како убаво. Тие не ми веруваа дека викам многу е убав, ама ми викам овај пак дека не лажам. Преба да пукне. Сега можеш да продолжиш да си уживаш. Ова. Ајде. Чао.
Агрипина, значи, еве сега дојдовме во собата каде што се обавуваат физиотерапевските работи. Прво гледам овде, пред да почнете да масирате, гледам и некои апарати. Може да ги објасниме овие апарати? Да, апаратите ви се од германското производство на Zimmer. Значи, тие се комбинирани апарати. Овај, например, апарат е комбиниран апарат од сите можни струи што се користат во физикалната терапија. Така. Например, имаме галванска струја, диадинамична струја, монофазна струја, бифазна, тен струја. Имаме со средна фреквенција, струи со средна фреквенција. Има тука на тие апарати програми за мускулна рехабилитација, за спортска рехабилитација. Има програми за парализа, за диагностика на парализа, значи се користат за парализи, за парези, за многу, скоро за сите заболувања што можете да се сетите на нив. Другиот апарат ви е ултразвук, исто широко применет во физикалната медицина и терапија. И тука имаме исто вендузи терапија, масажна терапија. Имаме рејки, масажна терапија, значи работиме лимфна дренажа, работиме секако вид на масажи, на медицински, релакс масажи, спортски, после спортски повреди. Пациентите обично доаѓаат со диагноза од лекар специјалист. И овдека ние им одредуваме кои физикални процедури ќе ги примениме кај нив според нивната диагноза. Еве сега оваа девојка е млада. Релаксирачка масажа ќе има за неа. Да. Потребен е сега нешто апаратот тука да се вклучува? Тука нема да го вклучуваме апаратот, нема да ги вклучуваме тие апарати, само ќе ви покажеме како се прават тие медицинските и релакс масажите кои што ги правиме во нашата ПЗУ. Добро, ајде да видиме сега каков е процесот, цела процедура да ја запазиме. Тоа е некоја течност, така? Обично се работат масажите со парафинско масло и во него се ставаат етерични масла. И тука имаме еден ефект на и на ароматерапија во масажите. Еве, кај помладава популација, што забележувате еве, при масажа? Кај помладата популација обично имаме сколиози, сколиотични држења, кифози, кифотични држења, лордози. Имаме неправилна стојка, значи неправилен став во стоење, во седење, водење. Кај помладата популација, начинот на живот си ги носи и последиците. Седење пред компјутер. Да, седење компјутер пред компјутер. Долго време, во клупа неправилно седење. Во клупа, гледање на телефон продолжено време, недоволна спортска активност кај децата и кај младите. Исто така и кај повозрастните сега се трен тие телефони, компјутери, користење на електроники. Добро, кај возрастни, при масажа, кои се најчести вака проблеми што ги имаат? Најчести проблеми во целото население се спондилозата, спондилоцките, спондилотичните промени, дископати, дискус херни, ишиалги. Значи, тука во бањата успешно се лекуваат и мускулни дистрофи, значи мултиплекс склероза, паркинсонови болести. Со водните процедури, значи со бањското пливање или капањање во водата, физикалните процедури и масажите, сиот тој склоп многу благопријатно делува на опоравување или, како што кажавме, на рехабилитација на поголем број, тоест на многу различни диагнози. Тука можеме да ги спомнеме, значи сите нервни или черепно-мозочни воспаленија на нерви, неврити, плексити, радикулити, дископати, што ви спомнавме, дискус херни, ендопротези на колена, ендопротези на колкови, постоперативна рехабилитација на истите, гонартрози, артрози, артритични... Значи, широк диапазон. Да, најширок диапазон, значи физикалните процедури се применуваат скоро кај сите заболувања и состојби на организмот. Добро, вие се сретнувате со разни пациенти и со потешка форма, нели, на одредени проблеми. Има случаи, вие сигурно сте сведок на такво нешто, кога дошле поприлично во тешка ситуација, а по десетина дена, например, престој кај вас овде во бањава, си заминуваат среќни и задоволни со многу подобрено здравје.
Да, да, сме имали пациенти со мултиплекс склероза, значи паркинсонови пациенти, многу добро влијае кај, ви кажав, заболувањата на нервниот систем, на периферните и на централните повреди на нерв. Исто така многу е добра водата и климатското опружување и аеробањата тука во Катланово и многу добро влијание има кај сите белодробни заболувања. Значи има многу добар учинок кај астматичари, кај обструктивна белодробна болест, хронични така бронхити, плеврити, сите белодробни заболувања, сите заболувања на мускулокоскениот апарат, исто така, после фрактури, после скршени, после скршеници. А добро, покрај овие апарати, гледам овде и некои чашки тука имате. Да, чашките се вендузи терапија, така наречена вендузи терапија. Аха, како се одвива таа? Вендузи терапијата исто се користи сама по себе како техника или во склоп со масажата и со другите физикални процедури. Можете да ми додадете една добро вендуза и апаратот за вакуум. Еве, например, оваа поголемата. Ова е апаратот. Ова? Да. Добро. Еве, ова. И така, да, вендузите се користат исто како вакуум терапија. Така. Тие се ставаат на одредени точки, акупунктурни и акупресурни точки. И многу благопријатно, и тие исто така делуваат во една ревитализација на сите организми, во намалување на болката, исто како и сите физикални процедури. Значи, физикалните процедури се процедури кои што го поттикнуваат организмот сам малку да се бори против болеста и против состојбата и да ги појачаат неговите ревитализациони способности. Тука сега ќе завршиме масажата. Ова беше само еден дел од релакс масажите тука. Што ги правиме? Ние можеме и да си продолжиме после на масажа на цело тело. Супер. Откако ќе издеземе ние, може вие да си продолжите. Слегоме во дворот и запознаваме тројца пензионери, пријатели кои што во суперлативи зборуваа за деновите што ги минуваат тука. Прв пат доаѓам овде, бидејќи го знаев овој објект пред 20 години беше руиниран. Не се познаваш. И прија да дојдам на Валка се мислели кам кај бијам, дали бијам Негорци или Катлано, али мисле за домова бања, за ова опција нема појма. Так. И комши еден ми каже, кај сакаш да идеш? Па викам, много дома малце имам 5-6 деновика. Од жиштина да се ослободи. Так. Ако сакаш да имаш прав одмор, ќе појдеш, вика, света не дала. Абе, кај е тоа? Абе, стариот, вика, пензионерски дом, вика, сега го реновира, го направи. Тоа ја се симам со далкобус, просто не може да верам, кога да могучи го и кој го направи. Останаме тука, ај после се сетам со колеги, пошто и он ја работил да ли зава. Ме примија луѓето, по своји што се вика. Так. Смеште, петка, базен, храна, изноредно што се вика, три пати јадење за тие пари. Супер! Немам зборови за хотел. Апелирам до сите мои колеги пензионери, кој сака да иде на одмор, да повела слободно. Нема да се кајат, пошто такви услови нема ни напорови кајат. Миле, баш ми е мило вака убаво друштво сте собрани. Хвала Богу, многу добро. Како си поминувате? Се поминуваме, многу изненадени сме прво. Значи, не очекувам дека може да биде вака пријатно и убаво. Ете, значи, во Скопје се моментално гледам, се дава тута врстината. Овде е пријатно, многу не е пријатно убаво. И се бањаме, се шетаме, природа, воздушна бања. А еве сега некој пријатно ветерче дувка. Сега еве некаде 4-5 поплани, ама веќе е пријатно. Не дуваме, е пријатно ви се. И така се помине многу убаво и може ноќе да се спие. И тоа е најважно. Ти користиме базенот, многу не е убаво. Одлично. Амбиентов овде е прекрасен. Супер, немам реч, што вика, немам реч. А газда још боли.
Газда, прв пат га гледам човека, свака час. И газдарица, тоа е неверојатно нешто. Е па, кога сеќа се погоди, тогаш е перфектно. Така е, така е, така е, нормално. Имате деца, фамилија? Имам сина, черка, черка ми е апотекарка, а син ми е сомеле. У иста сграда, у куќа сам. Храната добра? А, храна супер, супер. Нема, тоа, викам на миле, во дома не сме јале вака бе човече. Жени не ни правиле вака, не. Од целиот персонал, целиот. Да, да. Не, суп. Значи и квалитет и квантитет. И базенче ни е добро, а ја па не сам пивач, као секира. Они се бучка таму, јас си до тука и готово. Ја препорачувате Бањава на други пријатели? Че препорачам, нормално тоа. И телефонски, не само вака и качуто дјепа. Так. Е тоа. Добре. Живот, живот е тоа. Само за убаво да е. И да ви се множат годините. Катланово е котелот каде се раѓа сонцето. Ако нешто може да ме излечи, тогаш тоа е тука помеѓу сонцето и водата. Ова се зборови на славниот византински император Јустинијан I, кој што е роден на десетина километри од тука, во селото Таор, или во тоа време Таурисиус во 483 година, а владеел од 527 до 565. Пред неколку векови некој забележал дека ако постои чудо во Македонија, тогаш чудото е во Катланово. Имено, водата, оваа термоминерална, овде во Катланово, служела, меѓу другото, и за подмладување. Јас пред малку ја искористив можноста да се избањам во оваа вода, и ако сега ви делувам малку помлад, значи е до водата. Останете ми во добро здравје и уште подобро расположение. Пријатно.